Термин за централното издание на вестите на КТВ телевизија 10 јануари 2022 година. Во централното издание на вестите информираме за случувања во земјава. Бидете со нас. Земјотрес со јачина од 5,5 степени синоќе во 21 часот и 44 минути беше почувствуван во Кавадарци и во повеќе градови во Македонија. Серијата земјотреси кои во текот на ноќта ја зафатија и Битола предизвика оштетување и во објекти од училишта, градинки и други институции. Во техничкото училиште во Битола има испукани ѕидови, а затворена е една градинка поради оштетување на ѕидовите во занималните. Земјотресот предизвикал оштетување и во зградата на клиничката болница Битола, но објектот е стабилен и нема трансфер на болни по други здравствени установи. Оштетување има и во индивидуални куќи, како и во згради. На земјотресот поотпорни излегле по старите згради, а дел од новите градби испукани. Од Општина Битола информираа дека ќе биде формирана комисија за проценка на штети, составена од експерти која ќе излезе на терен и ќе направи увид врз оштетувањата кои ќе бидат исплатени со средства, најверојатно со ребалансот на општинскиот буџет. Епицентарот на овој земјотрес беше во Грција. Во последните 24 часа направени се 5165 тестови, регистрирани се 813 нови случаи на COVID-19. Во Скопје има најногу 549, 49 во Битола, 40 Куманово, 25 Кавадарци, 20 Охрид, 17 во Струмица, 16 во Прилеп, 11 во Тип 10 во Струга, во останатите градови бројот на нови позитивни е едноцифрен. Во текот на изминатите 24 часа регистрирани се 6 починати лица. На горната линија на позитивни лица на COVID-19 загрижи група родители на ученици. Тие денеска пред владата побара од Министерството за здравство, заедно со Министерството за образование и наука, да донесат одлука со која второто полугодие ќе започне со онлайн настава за сите ученици. Според нив нема услови за настава со физичко присуство, во како што велат тесни училници, непочитување на протоколи, нетестирање на ученици и персонал и отворен и прозорци во зимски услови. Група родители, организирани во Движењето Подршка за онлайн настава, произлезено од Facebook група со над 15.000 членови, побара од Министерството за здравство и образование и наука второто полугодие да започне со онлайн настава. Ана Глигорова во име на Движењето ја повика Комисијата за заразни болести веднаш да одлучи во однос на ова прашање. Бараме, додаде таа, наитно Министерството за здравство заедно со Министерството за образование во контекст на владата да донесат одлука со која второто полугодие ќе започне со онлайн настава за сите ученици. Според здравствените стручњаци, пикот на епидемијата ќе се случи на почетокот на февруари, а здравието е приоритет на секоја држава, посебно здравието на децата, хронично болните и повозрасните, кои се најчести жртви на оваа болест, рече Глигорова. Таа подсети дека во Грција и делови од Србија веќе започнала да се реализира онлайн настава. Од Министерството за образование и наука за слободен печат велат дека за било какви промени во моделот на наставата насока треба да даде Комисијата за заразни болести. Изречени 192 санкции за брзо возење, информираат од МВР. Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 8 до 20 часот на подрачјето на СВР Велес, била спроведена акцијска контрола на возачи кои управуваат возило со брзина поголема од пропишаната, при што се санкционирани 32 возачи. Од нив еден возач ја пречекорил брзината во населено место, а 31 надвор од населено место. На сите прекршители изготвени им се соодветни поднесоци, засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Од СВР Велес апелираат граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, за да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот и заедно да придонесеме за посигурни патишта. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе зајакната акцијска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 192 возачи. Од нив, 11 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното. При тоа,
88 возачи ја пречекориле брзината во населено место, а 104 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и побезбедни патишта низ државата. Цената на дизелот од ноќеска на полноќ се зголемува за 2 денари по литар, а бензините поскапуваат за половина денар по литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Со одлуката се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 2,24%. Економијата е стабилна, подготвена да им помогне на граѓаните за справување со енергетската криза, порачаа на пресконференција од СДСМ. СДСМ преку владата и институциите што ги предводи, останува посветена на надминување на последиците од енергетската криза и заштита на економскиот стандард на граѓаните. Активирани се сите капацитети за производство на електрична енергија за да се спречи увозот на скапа струја. Во буџетот за 2022 година веќе има предвидени 130 милиони евра кои ќе бидат наменети за антикризни мерки за помош на граѓаните и на стопанството. Овој износ дополнително ќе се зголемува доколку се јави потреба за тоа. Во овој период се креираат конкретни мерки за помош кои ќе се реализираат во текот на годината, а кои ќе имаат за цел директна помош на семејствата, но и на компаниите. Македонската економија е стабилна, подготвена да се соочи со предизвиците што со себе ги носи енергетската криза, но и пандемијата со коронавирусот. Со преземање на навремени, ефикасни економски политики, за годинава очекуване раст на економијата од најмалку 4,6%. Новата влада, предводена од СДСМ, ќе остане фокусирана на сериозно зголемување на домашните приватни инвестиции и влез на нови странски директни инвестиции. Сето тоа почитувани ќе влијае на дополнителен пат на невработеноста, која сега изнесува 15,9%, како и на забрзување на економскиот раст. Платите ќе продолжат да растат и во текот на оваа година. Следува ново зголемување на минималната плата, што со себе ќе донесе раст и на просечната плата, која наскоро ќе надмине границата од 30.000 денари, односно 500 евра. Подобар економски стандард и повеќе пари кај граѓаните, но и конкретна помош за домашната економија се приоритетите на новата влада предводена од СДСМ. Посветено, ефикасно и одговорно продолжуваме да работиме во интерес на граѓаните и на државата. Да се продолжи рокот за поднесување годишни финансиски извештаи како и за враќање на финансиската подршка за плати што ја добија лани, бараат сметководителите преку својата комора во рамките на Сојузот на стопански комори. На пролонгирање на рокот за финансиските извештаи сметководителите инсистираат со години, а се уште немаат одговор на барањето рокот да се помести до 31 март, што го доставија лани во октомври до Министерот за економија. Од комората информираат дека според Законот за трговски друштва, финансиските извештаи во хартиена форма треба да се поднесат до 28 февруари, а во електронска форма до 15 март. Ова според нив е прекраток рок, зашто во Хрватска извештаите се поднесуваат до 31 март, во Словенија и Германија до 30 јуни, а во Шведска до 31 јули. Ковачевски и Бучковски немаат легитимитет да ги водат преговорите со Бугарија, велат на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. Ковачевски, во духот на заевизмот, очекува со премиерот на Бугарија да изгради пријателски однос. Додека бугарските медиуми предвидуваат дека средбата со Радев за Скопје ќе биде првиот тест за надворешната политика на новиот бугарски премиер Кирил Петков и за неговите односи со председателот Радев, пијунот Ковачевски со иста реторика како неговиот ментор Заев продолжува да ги утврдува основите за натамошното преговарање, без притоа да каже јасен став или најмалку што може да направи, да ги осуди срамните изјави на бугарските политичари. За разлика од Македонија, владата на Бугарија редовно ги брифира политичките субјекти со цел да бидат запознаени во однос на преговорите. Бучковски, како специјален представник на владата за преговорите со Бугарија, пак вели дека ќе продолжи таму каде што застанале преговорите за пакетот 5+1.
За Бучковски, излезно решение од проблемот е новата стратегија што ја нуди Бугарија, што е доволен показател во која насока ќе продолжат уривањата на македонските позиции и покрај низата скандалозни потези и неостварени ветувања. Бучковски нема кредибилитет ниту доверба за да продолжи да биде начело на преговарачките процеси. Додека Ковачевски и Бучковски сакаат да се промовираат како нова надеж во преговорите со Бугарија, Република Македонија продолжува да биде во најнеповолна положба. Ковачевски нема легитимитет да преговара и да ги води процесите во спорот со Бугарија, од причина што истиот не му е доделен од страна на народот, туку пренесен од Заев, која доведе Република Македонија во оваа катастрофална положба. Лажно оптимистички изјави не му се потребни на македонскиот народ. Потребна е дипломатска спремност, кадарност и решителност во преговорите. Нешто што СДСМ преку пиунот Ковачевски и специјалниот представник Бучковски не го поседува. Република Македонија има резолуција изгласана во собранието и од тоа никој никогаш не смее да одстапува. Со Ковачевски и Бучковски во тоа не сме сигурни. Во вестите информации од спортот, ГФК Тиквеш стартуваше со подготовките. Голманот Давков прво засилување по заминувањето на шестмина од десенскиот ростер. Почнуваме денес со работа. Она што од претходно, уште пред нова година, беше договорено дека 20 е некаде терминот за подготовки. Јас сум направил програма која што е дадена до секретарот на клубот уште пред почетокот на пред нова година. Значи како ќе се одвива таа работа до 20 и повраќање од припремите до почеток на првенство на 13. Значи она што јас го имам дадено, тоа е дека денес и утре тренираме поеднаш, веќе од понеделник тренираме по два пати до заминување на подготовки. Подготовките се планирани 4 колтрени надпревари како дати се дадени 23, 26, 29 и 2 февруари. И на 6, кога ќе се вратиме, на 6, тоа е последната недела пред почеток на генералка, која што во овој момент ја веќе имам разговарено и имам договорено со Победа од Прилеп, која што не е договорен само местото на одигрување, дали ќе биде ваму или во Прилеп, важно, ни е договорен противник, контролката уште сега е договорена. Она што е моја работа, јас сум ја договорил до почеток на првенство, сега останува припремите и термините што сум ги дал да ги обезбеди раководството на тимот. Кажи ми за играчкиот кадар, можеш да ни кажеш кој се замина, кој дојде? Играчкиот кадар, први кои што заминаа тоа се странци, значи Урош Мирковиќ, Идризовиќ и Силва. Тоа се играчи кои што во ова, откуд сум ја тренер, Мирковиќ за мене сите тројца се прекрасни личности, прекрасни луѓе кои што максимално си врша работата, меѓутоа вие знаете дека Мирковиќ подолго време имаше повреди. На првиот натпар јако дојдов со Ѓорче, тој се повреди 60 минута, после не играше 2 месеци, па се деси да игра 25 минути со Шкендија во Тетово, па пак се повреди. Мислам дека работата на страница е да допринесува повеќе за тимот. И кај Мирза Идризовиќ, мислам дека ние можеме на таа позиција да најдеме калибар од наше првенство. И Силва, кој што немаше доволно метажи и кој што не се наметна, и тој е ослободен. Тие тројца се ослободени од мене. Од странците остана на Гоба само? Да, остана на Гоба. Овие тројца се ослободени и она што сега е во најава, значи Дарко Тофиловски и Јорданчо Новоски заминуваат во Победа и Симе Христов најави дека договорено е дека заминува од овде. Нареден клуб, дали ќе биде Работнички или Вардар, ќе се знае денови. Има најава за нови имења во состава? Па денес на првиот тренинг е дојден голман, значи Давков, кој што доаѓа од оној играч на Брегаланца, настапуваше во Китго. Тој е земен сега за нас. Понатаму ангажиравме тренер на голман Александар Митрев, кој што е во Штип, кој што ја исполнува она работа со лиценца да се работи во стручен штаб на фудбалски клуб. Јас пред нова година лично му се јавив на мојот асистент, тогаш тренер на голман и Митко, кој што разговаравме и му кажав дека прво и основно е дека Митко беше извореден асистент, меѓутоа му реков дека
он не може да отсутствува од работа на одредени моменти да присуствува на тренинзи. Друга работа дека нема лиценца за да биде во официјално на записник. И трета работа, он имаше малку еден период малку и здравствени работи кои што треба да ги надмине. И јас на негово место ангажирав нов тренер на голмани, а мислам дека тој ќе биде вклучен во работата на младинските категории на фудбалскиот клуб Теквиш. Според твоите зборови, значи можеме да очекуваме доправа нови имиња во составот, односно во ростерот на Теквиш, меѓутоа сега за сега додека не се завршат скроз на скроз работите, ќе молчиме. Ако заминале тројца странци и тројца домашни играчи, значи шест играчи, а сме ангажирале еден, значи на местото на голманот сме земале голман, нас ни фалат од тој претходен состав, значи побројчено уште пет играча, ние ќе покушаме тие играчи овој период до одење на припреми да ангажираме такви играчи на тие позиции. Нормално, после тоа остава можноста да се надополни за време на припреми со некои играчи од странство, кои што ќе присуствуваат на тренинзите, кои што ќе бидеме уверени во нивните квалитети, за да можеме да ги ангажираме. Доколку некого не видиме, не оцениме дека тој е квалитет за Теквиш, нема да биде ангажиран. Денеска и заладување на времето, а прогнозата за утре вели претежно облачно со повремени локални врнежи претежно од снег. Ке дува умерен до засилен ветер од северен правец, температура во интервал од 1 до 5 степени. Со времето завршуваме, благодарам на вниманието, имајте секое добро со нашата програма.